Шетајќи со своите деца покрај шеталиштето на реката Отиња, штипјанецот Зоран Мијалков ненамерно слушнал разговор кој, како што вели, буквално го запрепастил. Три девојчиња на возраст од околу 14 години отворено разговарале за тоа како преку интернет комуницираат со возрасни мажи, притоа претставувајќи се како полнолетни. Запрепастен од она што го чул, а сакајќи да помогне, упатува апел до сите родители да бидат внимателни и да знаат сѐ за своите деца. Буквално се запрепастив од три девојчиња, на скоро возраст како Никола, 14, три 14 години. Буквално си разговараа и си збореа меѓу себе како они се допишуваат со возрасни мажи и се кажуваат дека се полнолетни. И се смеат и многу е смешно тоа. Според Мијалков, ова треба да биде сериозен аларм за сите родители. Вели дека не е доволно само да знаат каде им се децата, туку треба да знаат и со кого се допишуваат и што прават на интернет. Апелира родителите повеќе да разговараат со своите деца и да внимаваат на нивното однесување. Абе, земите, има апликации, видите вашите деца со кој си допишуваат, шо прават. Еј, луѓе, има педофили, има сѐ и сешто. Значи, земите со вашите деца разговарајте. Научите се шо прават, бе, луѓе. Исто како неартикулирани крици, значи, дерат се, шо уште не се прави низ градот? Срамота, знаете ли вашите деца шо прават и каде одат? Ово е алармантно, ово е страшно. Не знам јас, стварно многу лошо. Значи, треба ли, не дај Боже, да се случи како Бугарија тоа што се случи сега? Мијалков во видеото истакнува дека има впечаток дека родителите не знаат што прават нивните деца, каде одат, со кого се дружат и допишуваат. Апелира и натаму да се превземат мерки за да не дојде до несакани последици.